Титулата европски првак и многобројните успеси забележани во изминатава година на каратистот Емил Павлов му го донесоа признанието спортист на градот Штип за 2014 година. Значи, една успешна година за мене, која ќе ја памтам цел живот. Овие награди ми даваат една голема мотивација и за во иднина да продолжам да тренирам напорно со моите тренери, да постигнувам уште поголеми резултати, зашто и да не титулата светски првак. Умнено, макотрпните тренинзи и упорноста на Павлов му донесоа големи успеси, но што ова значи за неговиот тренер и неговите родители? Сатисфакција на секој тренер е неговиот ученик да биде европски првак или светски првак. Оваа година Емил стана најдобар, а секој чим е Емил најдобар, најдобар и неговиот тренер. Одлично е чувство. Поддршка имам од малецот, ќе више 7 годинки тренира. Да продолжи така, значи, ќе има поддршка од нас секогаш. Само Господ здравје нека дава на сите и нека продолжи така. Второ во конкуренција на сениори е борачот Бобан Данов, додека третото место го делат боксерот Мартин Стојчевски и борачот Дејан Митров. Во конкуренција на младенци, најдобар е каратистот Горан Иванов, втор е боксерот Осман Демиров, а третото место го делат каратистката Јована Георгиева и борачот Никола Димитриев. Во пионерска конкуренција за најдобри се прогласени борачот Дарко Иванов, пингпонгарот Филип Костадиновски и трето пласирана е одбојкарката Тамара Христовска. Кај кадетите, најдобар е борачот Михаел Николов, втор е борачот Васе Спасов, а трет е боксерот Ангел Арсов. Најуспешни тренери се Сашко Арсовски од карате клубот Штип и Петар Чуролинов од боксерскиот клуб Баргала. За најдобри спортски работници се прогласени Благој Донев и Мики Петров, додека за најдобар судија е прогласен Никола Мицевски, кој што суди на меѓународни одбојкарски натпревари. Најдобра екипа за 2014 година е Универзитетскиот кошаркарски клуб на Гоце Делчев, а пак во рамките на училишниот спорт, најдобра во машка конкуренција одбојкарската екипа на Основното училиште Димитар Влахов, а исто така и во женска конкуренција Димитар Влахов со менторот Рајче Тасевски. За најдобар млад спортист е прогласен ракометерот Мартин Поповски, а за најдобри новинари Драги Герасимов и Кирил Манев.